הכסף רדיתם היי ריברים מורה היי מודרים נקבי יסוס רצ'ה פלפתיתם היי ריברים איפה פאצ'י פקיבי עמידום הכסף רדיתם Риварско кафе. Ова Риварско кафе, мајстре. Ова е Риварско кафе. Така да промаше не сме да има. Свезерска вода. Свезерска вода. А, ако нема. Свезерска вода. Изворска. Меѓутоа ако немаме никаква поможи езерска, зашто да не? Таа ќе зоври. Така. Ќе си преври, никому ништо. Така, така. И нема страф, нема ништо. Све си е чисто. Надеваме дека ќе биде. Ова презеди. Презеди сонце, мајстер. Презеди сонце пред големиот улов, тоа се вика. Така? Нели викаме, одиш на пазар, бариш, бараш компир, месо вадиш. Така. Така да ништо, све може тука да се знае. Е, како? Назеди сонце? Не, назеди сонце. Да, да. Кога мојот? Ете, мајстере, зајде и сонцево. Ајде, мајстер, ајде, кога дојдам ја. Некој ситен пример. Шо е, мајстер, ето? Че да е клин. Клин е? Да, клин се. Само ова е ситен пример, така да ќе го вратим у вода. Ајде, мајстер. Не би го задржал за... Нели? Така, така. За... Подмерајте. Поховаме да му извадиме радицата и да го пуштиме во вода. Оперативен захват се вика ова се. Да? Ова сега се вика да спасиме рибата. Односно, операцијски захват се вика. Специални макази кои што ќе помогнат во... Нели? Да спасиме, да вратиме во вода. Борбата е сега на живот или смрт. Значи, одиме стручно, па сега обичката да извадиме. Мајстре, бе, ти тие макази, тоа не видено нешто? Не. Ете, мајстре. Успеав да ја вратиме у вода риба, нели? Така, мајстре, така. Сега за сега е жива. Ајде. Ајде, веројатно ќе тргнеш, нели? На шо? На джигер, пилешки, на си. На тафа? На тафа. Класика, ампула. Ампула, класика и джигер, пилешки, ништо повеќе. И трпение секако, се бара трпение. Зерово е прекрасно, ветува. Ќе видиме? И ќе видиме, да. До сабали има време. Младица. Шо, мајстре, четврка му ставаш? Број 4, да. Но интересна работа. Тапата ми е грамажа од 4 грама. Еве. Значи... Но јас ловам на само 1 грам. Олово. Да, да. Да? Во тоа е тајната. У ствари, не му ставам толку колку што бара тапата. А зошто? Не оставам доле да легне. А, на легната паќаш. И да. Пари, тапата од 4 грама, ловото од 1 грам, со тоа што, како што, нели, во водата се врти од самиот бран. Има доле, нели, се врти джигерот. Джигерот не стои фиксен доле. Него он се врти нон-стоп. Тапа, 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 полека. И вибрации има кои што го возбудува кленот. Кленот е таков грабливец, што едва и чека нешто да го, да се деси у водава. Значи, не ловам класично. 4 грама тапа, 1 грам олово. 1 грам олово. Да. Тоа е тајната на... Твојата тајна? Лично мојата тајна, лично мојата тајна. Точно, тоа се прави со зборови. Зашто
како и да пробаме на многу начини сум пробал, ама овој излегол најефикасен. Многу луѓе ми се чудат, ми велат како бе така, е па така. Значи магијата сепак постои. Што јадите? Мостава четврка. Мостава четврка јадица за покрупен покрупно парче на мамец, односно џигер. Кога му става многу покрупно парче за покрупен примерок, нели? Но тајната пак ќе кажам. Еве го. Значи ова е грам олово. 1 грам олово, а тапата ми е од 4 грама. Значи многу многу мина ме прашуваат зашто така ловиш, како така ловиш, како ова, како она. Ја имам успех најмногу на. На овој начин. На тој начин. На овој начин. Дали е тоа Дебарско езеро? Дали е тоа Мавровско? Сега тука се покажа да и на Мавровско. На сите мамци? Се покажа дека. Така фаќаш на сите мамци? Не, претежно на џигер, значи 99,9 сум на овој начин на џигер. Ловам. А до сега ми се покажал на Дебарско најмногу резултати сум добил на овој начин. Значи 1 грам и сепак 4 тапа, 4 грамска тапа, а 1 грам олово. Готово. Што е сварно чудно. Е, чудно. Но еве, ловеле и до мене, ловеле и лево и десно и до мене и јас сум имал многу повеќе успех неголи други. Ајде, месе, да видиме како ти местиш тоа џигер. Дали тоа се вибрациите? Според мене се вибрациите на џигерот кои што се мрдат у водата. Значи, јас едноставно го оставам како да е паднато природно, па се валја по дното. Значи, не му оставам термин да ми да биде тапат исправен или да сецка или да. Едноставно, овој начин до сега ми се покажа без прекорен. Сега пак ќе продолжиме па. Ајде, мајстри, да видиме. Сега џигерот, значи, џигерот многу едноставно се спрема. А, не треба нож. Тој што ќе користи нож, тој не знае да прави грешка. Значи, прво прави грешка, затоа што џигерот е таков, како што е даден него. Во самото сечење е целата финта. У ствари, значи, што ни треба? Нас ни треба едни макази обични, кои што се доволно остри. Доволно остри макази. Значи, џигерот воопшто не треба да се тероризира, да се гњави, нели, со нож. Сега ќе земеме ние нож, па ќе го дереме, ќе го сечеме. Едноставно, со еден засек, го добиваме парчето што го сакаме. Значи, тоа е посакуваното парче. Значи, ние немаме, ако земеме нож, еве, ја имам тука 3-4 ножа во ранецот, ако земам да го дерам, значи, тој се распарчува, се раскостува, се оштетува. И не можеш да, а самиот џигер кажува кај треба да има засек. Значи тук. Еве го парчето. Че ние ги имаме парчињата готови. Најголемата финта е или уметност кога се закачува на јадицата мамецот. Еве пилешки џигер, многу луѓе не знаат. Мислам не им е сватливо тоа како може на пилешки, е вака може на пилешки. Значи едноставно еднаш го нанижуваме и го плетиме после тоа. Уште еднаш веќе се зацврстува појако и појако и уште еднаш, значи 3 до 4 пати му сервираме убаво зацврстување и тоа е тоа. Значи нема некоја, како да кажам, некоја научна фантастика. Тоа е. Ете. Значи на два пати, на три пати се плети, може и дури и на четири. И најдобро е вака некоја жиличка да му стои од страна да биде да виси. Тоа е тоа. Да, значи не е некоја технологија или некоја си уметност. Но во сечењето е најголемата тајна. Филозофија. Најголемата филозофија и најголемата тајна е во сечењето на него. И во тапа. Тапата сигурно. Тапата беспрекорно се покажа до сега, значи. Значи дека на легната имаме повеќе успех. Водата пајка. Но сепак тоа нема да ме спречи.
се надевам на много, много по-голям успех. 4 грама тапа, миле тапа, нормално таму се тапите, а само грам оловце. И успехот е ево, очигледан. Колко има тој? 2 кило има? Па, 2, не би рекол, може би тука некаде, ама, па тука некаде, скоро 2 кило. Све на джигер? Све на джигер, и пак ќе кажа, миле тапа, ама тапата од 4 грама, а ловцето од грам.